Уште како мал се запишав на, мајка ми ме запиша на карате, значи класичен карате, шотокан стил. Каратето како прво почна да ме интересира, секогаш пробував кимона од мајка ми, што мајка ми има мајсторски црн појас втори дан. Има многу голема љубов, мајка ми 16 години тренираше карате, додека не се зема со татко ми. Имам две златни медали на државно првенство, првак на Хрватска, два пати сум, и првак на Далмација, исто така два пати на истото првенство во Задар. Најголем идол во животот што ми е и што највише ме мотивира и да тренирам, што ми дава снага едноставно да продолжам секогаш, тоа е Мирко Филиповиќ, Крокап, хрватскиот полицаец, специјалец. Највише ме воодушевува неговиот удар со нога, тоа што е левак, јас сум исто така левак, значи и по тоа ми е иста мотивација. Има 1300 кила удар со нога, значи тоа е неверојатна снага, тоа е отприлика исто кој да те удрил, да речеме, воз, кој да те удрила локомотива глава. Значи крши ребра, глави, тоа малце тешко се споредува со мојата смерница во животот, што сакам теологија, но мене ми е тоа некако споиво. Колку и да е неспоиво на другите, тоа ми е мене страст некоја, да речеме. Можда и мана. Борењето. Директно да поразиш некој и да осетиш снага и моќ над некој. Бомбица, ди си, љубави? Ди е моја бомбица? Ди е моја бомбица? Муа, љупото. Скачи! Ајмо! Браво, љубави моја. Се запослувам тука во Загреб во еден салон со искуство, со знаење, со се и сешто. Доаѓам и ми даваат метла да изметам. Ја вака застанувам со метлата. Викам, ја да ти изметам. Огромен атак на моето его. Диш! Да метам. И одеднаш нешто вака блинкнуе. Не знам што блинкна, како блинкна. И викам, вајда е ова тоа. Стрплен, спашен. Ај, викам, океј. Зимам метлата. Прв пат во живот направив нешто што ми се наредило да го направам, а јас со душа го направив. Прв пат во живот. Така изметав, така изгланцав све. Е, ја летав 10 дена дома, ја не знам како тој круг, таа стега, тоа его, дали се плесна негде, што се деси, воопшто појма немам што се деси. Меѓутоа, тој момент на страв и ова на стрпливост. И ми се покажа, до сега барем ми се покажа многу добро. Ајмо, Боби. Ајмо, ајмо. Ме прифатиле многу луѓе, заправо нити не знаат од каде сум, мислат дека цел живот ме знаат. Вајда, како дојдов на почеток, бев на сите страни активен, на сите страни се мував. И најдов вибрација, најдов конекции со различни луѓе, различни калибри, возрасти. И добро се чувствувам. Добро се чувствувам. Ја имам една теорија, каде сум јас, таму ми е домот. Мислам, ја имам мајка и татко таму, имам емоции, имам живот, огромен дел од животот таму поминат, искуства соберени и сите тие причи, и тоа стои како такво и ќе стои за секогаш. Меѓутоа, тука градам, јас тука ја почнав втората етапа животна, а тоа е после сите циркузи, школи, и така даље, да почнам да се борам. Ја почнав овдека да се борам за свој и приватен и професионален живот. И многу убаво се чувствувам тука, баш ми е добро. Задоволен сум од сите аспекти.